По Алфа Телма Мелмана власта сега учи им буде и државната МРТВ. Лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски острого нападна јавниот сервис само затоа што објави анкета од која се гледа дека неговата партија ја очекува катастрофален пораз на изборите. Помош бара и од амбасадорите. Тоа што го гледаме сега на МТВ е анкета која што е преземена од еден институт кој што е многу близок со опозицијската партија ВМРО-ДПМН, тоа сите го знаеме историски. И МТВ всушност само не подсетува како изгледаа медиумите до 2016 година. Така да ова прашање може би треба го поставите и до господинот Гир, до американската амбасадорка, до холандскиот амбасадор. Оваа остра реакција на екс-премиерот следува откако државната МРТВ нарача и објави мерење на јавното мислење во која двојна предност пред СДСМ граѓаните и даваат на ВМРО, ДПМН и Христијан Мицкоски. Резултатите од анкетата покажуваат дека во изборните единици 1, 2, 5 и 6 власта очекува голем пораз. Ваквиот непримерен напад врз медиумите не е ново за власта на СДСМ и ДУИ. Почна уште кога беа опозиција, кога тогашниот лидер Зоран Заев ги прогласи телевизиите меѓу кои и Алфа за политички непријатели, а праксата ја продолжија Ковачевски и Ахмети. Секоја критика за криминалот и корупцијата на функционерите од оваа власт ја дочекуваа на нож. Во државата има медиум, чија што уредувачка политика повеќе наликува на уредувачка политика на компанија која што тргува со енергенци, а има и медиум кој што уредувачка политика повеќе личи на уредувачка политика на партиски сектор за комуникација. Куги бојам шарбим? Некто, левизија ќе побоан. Сигурен ше армијцвета шитарве, подруарто киси. Алфа, Телма, Мелма, Чајон, кто, алфа. Интересно е што пак истата анкета која сега не му чини на Ковачевски, провладините медиуми ја искористија да покажат водство на неговата коалиција. Собирајќи шуто и рогата, како што би рекол Заев, правеа комбинации и весели математики за да покажат дека коалицијата на СДСМ ужива поголема доверба. Инаку анкетата која сега не му се допаѓа на Ковачевски покажа двојна предност на ВМРО-ДПМН пред СДСМ и дека албанската опозиција му дише во врат на коалицијскиот партнер ДУИ. Во изборните единици 1, 2 и 5 ВМРО-ДПМН има речиси дупло поголема поддршка од граѓаните, додека во шестата изборна единица води ДУИ, но ведна заднеа со само 1,9% помалку е обединетата албанска опозиција. Во втората изборна единица пак соледна бројка има и партијата на Максим Димитриевски, за која се смета дека е сериозна закана за СДСМ во Кумановскиот регион. Се уште не се објавени бројките во тројката и четворката, каде граѓаните главно поддршка даваат за партијата на Христијан Мицкоски.